Opština Kočanike započne so realizacija na projektot za izgradba na spomen obeležje, spomen park na Nikola Karevo, mesto sa Svilanovo, kako trajno obeležje i spomen na herojskata borba i za jedinovanjeto na Karev na 27. april 1905. godina, koji na bad za rodnota Македонија herojski загинува со својата чета кај местността Свиланово. Градоначалникот Ратко Димитровски ја најави реализацијата на овој проект, истакнувајќи дека на почетокот на месец мај ќе се започне со градежните работи за реализација на овој комплекс. Очекуваме да Бирото за рамномерен регионален развој донесе одлука на една своја на седница, може би уште во текот на оваа недела, за да пристапиме со тендерската постапка да може да се реализира овој проект. Очекувам дека веќе во месец мај ќе имаме градежни активности во Свиланово. Вредноста на овој проект, кој што е регионален, ќе се гради во соработка со Обштините Чешиново, Облешево и Пробиштеп и изнесува 5 милиони и 700 илјади денари, средства обезбедени од Бирото за рамномерен регионален развој.